Локалната самоуправа сериозно ќе се зафати со проблемот кој го предизвикуваат свињарските фарми. По реакцијата на граѓаните и екологистите, локалните власти се децидни. Сите свињарски фарми ќе бидат дислоцирани и тоа на земјиште кое ќе биде наменето само за нивна работа. Градоначалникот на страната на граѓаните вели дека не може градот да биде заложник на неколкуте фарми од кои неподнослива миризба се шири во вечерните часови. Чодиев најави дека инспекциските контроли во претстојниот период ќе бидат сѐ поинтензивни. Во момент кога сѐ ќе биде подготвено, ќе бидат повикани сопствениците на фармите со цел да се започне со процедурата за нивно преместување на земјиште за таа намена. До тогаш пак сите оние кои немаат дозволи за работа ќе бидат приморени да ги затворат фармите. Екологистите веќе извесен период апелираат дека ситуацијата е сѐ полоша и бараат да се превземат конкретни мерки. Според нив, поголем дел од фармите работат без дозвола. Понудија помош во едукација на фармерите како да постапуваат со отпадот кој континуирано се расфрла и предлагаат негово компостирање. На тој начин, сметаат од Вила Зора, и самите фармери ќе имаат бенефит, а ќе се избегне и можноста повторно да се шири непријатна миризба.